Штип е подготвен да помогне во расчистување на ѓубрето во главниот град. Градоначалникот Иван Јорданов најави дека во готовност се комунални возила, кои доколку биде потребно, веднаш ќе тргнат за Скопје. Преку ЗЕЛ се чекаат насоки за како градоначалниците да се солидаризираат и да помогнат во расчистување на сметот во Скопје, кое е пред вистинска екокатастрофа. Верувам дека ќе се солидаризираме преку ЗЕЛС да дадеме меѓуопштинска поддршка со одредени ресурси, при тоа, нормално, завршувајќи ги сите активности поврзани примарни во нашиот град, така да ние стоиме на располагање да дадеме поддршка и помош. Во меѓувреме во Штип финишираат градежните активности на новиот булевар Партизанска. Потегот помеѓу населбите Осми ноември и Баби целосно ќе биде урбанизиран и ќе биде идниот развој на градот. Овде ќе никне најголемиот екопарк во регионот, а на некогашното старо нервно одделение ќе никнат неколку станбени и деловни објекти. Биде, верувам, доста атрактивна локација да се развива и да биде потенцијално место за домување на многу наши сограѓани, но и на жители од околните населени места кои го таргетираат Штип како едно место урбано, модерно. Јорданов најави дека деновиве ќе бидат готови и типските куќи во кои треба да се вселат семејствата кои живееја покрај трасата на новиот булевар.